Во студентскиот дом Кузман Јосифовски Питу неколку дена нема струја. Студентите спремаат испити во ладни соби. Велат состојбата е катастрофална. Парното едвај да го чувствуваат, а струја немаат со денови. Неколку мина од нив ги спремија куферите и заминуваат дома. Еве си одиме, како што дојдовме, така си одиме. Не знам кога еднаш државата ќе се погрижи за студентите. Ова е хаос, ова е лудница, значи хорор филм, буквално хорор филм. Немаме струја, немаме парно, немаме грејење. Не ни работат ни лаптопите, ни батериите од телефоните, се ни испразнато, си оиме дома. Не знам што да правиме. Состојбата алармантна. Се покриваме со кебина, со палта, ја 39 температура вчера кренав. Нема парно, мислам пуштено, ама мислам дека е само колку да не замразнат цевките. Струја немаме повеќе од 24 часа, ладно е, екстремни се внатре температурите. Немаме светло. Нигде освен една главна сијалица на центарот кај скалите, нема во вецинја, нема нигде. Условите се страшни. Делови, значи, тузно сме без струја. Парно скоро и да нема, значи, многу малку се осеќа. Директорката на Државниот студентски центар Даниела Темелкова за 24 вести вели дека се запознаени со проблемот кој настанал поради ниските температури. Прават обиколка во сите студентски домови и очекуваат брза санација. Парно има во сите соби, додека поради дефект на одредена фаза во мрежата на Евана. Струја нема во еден дел од собите на студентскиот дом Кузман. Во моментов се работи на санација и се очекува во скоро време проблемот да се реши. Велите Мелкова, од Евана велат дека проблемот настанал поради преоптоварување на мрежата и поголемата потрошувачка поради ниските температури. Оттаму информираа дека се работи за поголем дефект на целата улица Митрополит Теодоси Гологанов. Екипите велат се на терен, а проблемот се санира.